кога ќе им допуштиме на луѓето да се насладуваат со благодатите, тие им се радуваат, а кога ќе ги снајде неволја поради делата на нивните раце, одеднаш отчајуваат. Зарем тие не знаат дека Господ во изобилство му дава снабдување на тој на кого тој сака и дека го ускратува? Навистина во тоа има докази за луѓето кои веруваат. Затоа подај му го на ближниот правото негово, и на сиромашниот, и на патникот, намерник. Тоа е подобро за тие кои го сакаат Господовото лице, тие ќе постигнат што сакаат. А парите кои ги давате за да се зголемат со парите на другите луѓе, кај Господ нема да се зголемат. А за зекатот кој го давате сакајки го Господовото лице, на таквите повеќекратно ќе им се зголемат добрите дела. Господ е тој што ве создава и потоа ве снабдува. Тој животот ќе ви го одземе и на крајот ќе ви оживее. Постои ли барем едно ваше божество кое што било од тоа да го прави? Тој е чист и многу високо на тие што нему му ги здружуваат. Поради тоа што луѓето го прават, се појави метеж и на копното и на морето, за тој да им даде да почувствуваат дел од казната поради тоа што го прават, за да се поправат. Кажи Мухамед, патувајте ни светот и погледнете како завршиа тие пред вас, повеќето од нив беа многу божци. Затоа ти насочи го лицето свое кон вистинската вера, пред со Господова воља да настапи денот кој никој нема да може да го одбие. Тој ден тие ќе се раздвојат. Тие што не веруваа, на своја штета не веруваа, а тие што правеа добри дела, за себе рај си подготвија. За тој од добрината своја да ги награди тие што веруваа и што правеа добри дела, а тој на вистина не ги сака неверниците. Еден од доказите негови е тоа што тој ги праќа ветровите како носители на радосни вести, за да ви даде неговата милост да ја почувствувате. И бродовите со негова воља да пловат, и од неговото изобилство да секнувате, и благодарни да бидете. И пред тебе на нивните народи претеници им праќавме, и тие вистински докази им носеа. Па тие што грешеа ги казнувавме, а ни беше должност да им помогнеме на верниците. Господ е тој кој ветровите ги испраќа, и тие облаците ги гонат, и тој низ небото, како што тој сака, ги распостранува, и на парчина ги дели. Па ти гледаш како од нив паѓа дожд, и кога тој на робовите свои, на кои тој сака, го пролева. Тие одеднаш со радост се исполнуваат. Иако беа очајни пред да се спушти врз нив, затоа погледни ги трагите на Господовата милост, како тој ја оживува земјата по незиното мртвило, тој навистина и мртвите ги оживее, тој може се. И да испратиме ветер и тие да видат дека се пожолтело, тие и после тоа благодатите ќе ги негираат. Ти не можеш мртвите да ги довикнеш, ни глувите да ги довикаш, кога од тебе ќе се свртат. Ниту можеш слепите со блудата нивна да ги одвратиш, само можеш да ги довикнеш, тие што во нашите ајети веруваат, само тие ќе се покорат. Господ е тој што ве создава неаки и потоа по неакоста ви дава сила, а по силата изнемоштеност и старост. Тој создава што сака, тој се знае и се може. А на денот кога часот на оживувањето ќе настапи, зосорниците ќе се колнат дека само еден час останале во гробовите, а и предходно вистината избегнуваа. А ќе кажат тие на кои им е дадено знаењето и верувањето, вие останавте според Господовата книга, се до денот на оживувањето. А ова е денот на оживувањето, само што вие не знаете. Тој ден нема за ништо да им послужат правдањата на тие кои кон себе си се огрешиле и нема од нив да се бара да му се умилат на Господ. Во овој Куран ние на луѓето им наведуваме разновидни примери, а кога ти би им донел какво било чудо, тие што не сакаат да веруваат повторно би рекле, вие само лаги изнесувате. Ете така Господ им ги запечатува срцата на тие што не сакаат да знаат. А ти биди трпелив, Господовото ветување на вистина е вистина. И нека никако не те залажуваат тие што цврсто не веруваат.